Денеска е првиот ден од пријавувањето на идните академски граѓани. Факултетите подготвени ги отворија вратите. Битолскиот универзитет, иако го објави конкурсот со слободни места, истиот претрпи измени. Со веќе објавениот конкурс за прв циклус на студии, кој што е дополнет со дополнителен број на места за Факултетот за туризам и угостителство Охрид, во оваа прилика сакам да изразам нашата благодарност до Министерството за образование и науки и до владата затоа што излезе во пресрет на нашето барање за дополнителен број на студенти, така да во овој нов сега конкурс изменет и дополнет, ќе имаме вкупно 3665 значи слободни места на сите единици во рамките на универзитетот. Денеска, утре и в петок се уписите за првиот циклус студии на сите членки на универзитетот. А вториот циклус на студии, конкурсите значи ќе бидат објавени, како што спомнав претходно, накратно. Уписите ќе бидат во септември, во октомври и во ноември, во соодветни термини. Додека за првиот уписен рок, вториот термин е на почетокот на септември, а третиот термин е 15 септември. Значи во целиот овој период имаме еден размак од месец дена. Заинтересираните кандидати ќе можат преку средствата за информирање, преку веб страната на универзитетот, преку непосредни контакти, преку сето она кое што значи нивна можност за информирање во услови кога светот е сега еден глобално село, кога се тие комуникации се можни да се информираат и за студиските програми, кои што се во огромен број, и за професорите, и за сето она што го нудиме како предметни програми, и да го направат нивниот вистински избор. Пораката од универзитетот е дека ако идните студенти го изберат битолскиот, нема да сгрешат, бидејќи ќе изберат традиција, искуство, сигурност и сигурен пат кон професионалната ориентација, место каде ќе добијат можност за валоризација на знаењата, поттикне интелектуалната способност на поединецот, а тоа е патот за станување движечка сила во општеството. Атанасовски додава дека информациите за кадарот, програмите и самите факултети се добиваат најмногу од актуелните студенти. Кои што се на некои функции, имаме многу завршени студенти, дипломци, кои што успешно продолжуваат кариерата на други институции, се на врвни позиции, кај нас во државата на најврвната позиција е дипломиран економист од нашиот универзитет, така да не докажале дека како универзитет продуцираме кадар кој што има квалитет и способности. Повикот за упис останува отворен, а самиот поединец одлучува за својата иднина и тоа дали амбицијата, идејата и желбата ќе ги претвори во резултат.